Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Христијан Мицковски и Димитар Апасиев се истурените ликови на анти-НАТО и анти-ЕУ коалицијата. Она што Мицковски го мисли, го кажува Апасиев. Она што Мицковски го нарачува, Апасиев го одработува. Мицковски и проруската инсталација Апасиев заедно шират хистерија преку лажни вести и навреди. Во предлогот на француското претседателство јасно може да се види дека се содржани нашите ставови и забелешки, дека имаме чист македонски јазик во ЕУ, дека македонскиот идентитет е заштитен целосно, а историските прашања не се дел од преговарачкиот процес. Но не е ова прв пат ВМРО-ДПМНЕ и Левица заедно да се обидуваат да создаваат тензии. Сѐ уште се сеќава јавноста на лагите на ВМРО-ДПМНЕ и Левица за кантонизација, федерализација, мигрантски кампови, дека со Преспанскиот договор се продавал идентитетот, за бугаризација и така натака. Лагите на ВМРО-ДПМНЕ и Левица немаат крај. Тоа се деструктивни партии кои не сакаат државата да оди напред, бидејќи така им одговара. Самиот Мицковски јавно призна дека не сака во ЕУ, а Апасиев сонува за Русија. Коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и Левица не и мисли добро на државата. Напротив, тие сакаат државата да биде изолирана, внатрешно поделена и наместо европска да има несигурна и неизвесна иднина. Граѓаните одамна знаат какви деструктивци се Мицковски и Апасиев и затоа овие обиди нема да им успеат. Ви благодарам, повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.